Те гледам вака и сѐ си мислам дека треба да се расшишаш. Се шишав сега скоро, не треба. Не, не си се расшишал доволно. Не, да, не, јас. Добро ми е, не треба. Ти што те спопаднало денеска? Мене ништо, туку Зајко како Рајко го фатило жолта минута. А тоа беше оној дечкото што ми се пофали да ме као бил згоден тип. Аха, сакам да го видам тоа. Ајде, види го. Стефан, што е финтава со твојата фризура? Јас имам многу поубава фризура, ама... А фризер ако не ти ја зезне фризурата, кој? Се расшишав пред една недела. Се расшиша ли, бе, дете, бе? Шо текна да се расшишаш? Не се расшишувај. Денеска шо да правам, ај ќе се расшишам, бе. Многу без коса ќе останеш. Шо не се расшал како мене? Гледаш ја колку се расшишах еден ден и после немам потреба више да се расшишувам. Чекај, ти сам ли се расшиша? Со секира да не се расшиша. Чекај, чекај, сам ли се расшиша? Зема секирата, так, так. Или те бркаат твоите со Тесла на брзина, па. Остави го, бе. Слушај што те питам. Сам ли се расшиша? Не, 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 сам не. А, е, сега ми е полесно. Ја другите, неговите со Тесла го бркале. Кај те стигнале, таму те фатиле. Ако тебе убаво, ако ти е со таа фризуричка, да си ја носеш. Признавам пред светот, ќе го минам векот, да те најдам ради нас. Ако сакаш да се видиме во другиот круг, молим да смениш фризура, брат. И буди ту, нек срце лума као да е врви. Мој идол, значи, е Даниела Мартиновиќ. А таа е српска пејачка. Ја обожавам премногу. И сигурно знаеш сѐ за неа, освен дека е Хрватица. Убав број имаш, да ти кажам, вака кога ќе сврлиме четворката. Да, тоа е како од Кама Сутра? Нешто така, нешто сексуљаво беше, нешто знаеш. Па добро, јас сум прилично згоден дечко. Ненад, имаш конкуренција во дечкова. Леле, леле, ќе ја освои жири комисијава, гледам ја. Што пееш? Па за денеска шо избра или дали како професионално, да? Не, не, не. За вчера те пита. За денеска шо ни е гајле? Абе, за денеска, бе, друга. Па за денеска избрав текст од две наши етно песни. Како во времето на комунизмот, така? Драги другарки и другари, за вечерва ви избрав две песни. Со личе. Баш така. Добре дојдовте на бригадирската вечер, Македонски идол. Е, имам нешто како Зајко Кукурајко од Александар Сариевски. Ајде. Ми посвршил зајко ли на удовица, китка накитена, маза размазена, позната џимрика, светска испослица, море селска визитарка. И сега као трета строфа нешто. Ајде тогаш нешто англиско. Говорно поднебје. Проби се на другата страна од The Doors. Проби се на другата страна од Doors. Од The Doors. Проби се на другата страна. Ајде да видиме ти како ќе се пробиеш на другата страна. Само пази да нема од другата страна ќе останеш у шахтата, другарче. You know the day destroys the night. Night divides the day. Try to run, try to hide. Break on through to the other side. Break on through to the other side. Break on through to the other side. Да испеам другата. Дај ние од тебе да чуеме нешто македонско, а? Ај да беше стрела песнава, да ја пуштам право кај тебе. Застрела ме, другарче. Ај да беше стрела Теслава. И во срце да те погоди. Другарче, вие, штипјани, најмногу на светот сте откачени, а најмногу е Симеон од Рајската градина. Еј да беше стрела песнава. А за судиите, да, судиите се така ведри малку, шегобици. АСК Кумановце. Ги паметите шегобиците од Куманово? А, авион. Б, балон. И, Ивана. Н, Ненад. И, Угаси идол. Светло, да се... А чекај, пред да угасиме светло, да ги видиме звездените мигови на Ивана од Куманово. Молам? Да, да, видете. Има тричлено жири кое што е доста Лошо. Лошо. Да. Која? Може да се носи внатре или не? Јас не би ти препорачала. Чекај. Опа, чекај. Почнам да те совлекувам. Е, ова изгледа многу ти замачи. Многу. И се смеат од тоа, не знам. Кој не се смее? Ајде, не се смее. Знам за се, ти не си крива. Што сега те немам. Што надолу гледам. Тешко е да љубиш па бегаш. Да сакаш, а немаш. И раце да креваш. Сонце не ме грее. Каде замина ти, од очи ветени? Врна стари спомени. Сонце не ме грее, сонце, каде си ти? Сам ме остави, небо ти ми затвори. Каде имаш направено графити? На полициска станица и кај болница имам. Значи, ти си го разубавија станица, брат, да, малце такова бое, шаренко. На мене не ми е јасно. А знаат они, те знаат кој си? Па затоа и си на слобода, бе, душо. Кажи ми мене, женски сакаш ли сега? Пред да идеш у затвор, и какви женски сакаш? Секакви. А имаш некоја од тие секакви? Твоја да е баш? Па, едноставно, љубовта изумра тука каде што живееме во вакво општество. Немој така, па нели си ти момак од клан? Можеш да ја сакаш, но нема да ти ја возврати нејзината љубов. Погоди ме, брат. Јас се слагам со тебе. Љубов више не постои. Како бе не постои? Не. Немој така, молим те. Не, бе, гледај, дечко. Хајде, молим. Дознае дека нема љубов. Сакав да ја презентирам тоа што го напишав вчера, едноставно да ја кажам азбуката на кумановски, ако може. Тешка е кумановска азбука, се ќе чуете, не го знае свак. Ајде, Да? брате, почни. Ајде. На пример, А, авион, Б, балон, В, вагон, Г, грамофон, Д, дигитрон, Ѓ, ѓон, Е, ериксон, Ж, жетон, З, затвори ги уста. Да не ти дз, дз, ѕвони в уши. И, иди дома, викни го сестро ти. Ј, ја ќе го чекам кај куќу да ми чисти. Њ, њ, њурбија, О, опасен град, П, пази се, брате, Р, рокам 100 на сат, С, седи си мирен, Т, ти си комерцијала, Ч, ќути, У, учи, ово е лекција, не шала. Срон, Џ, џојнт, сказаљка се врти, и минуте брои, док Риме мој, од глава прави спој, ти размисли па ми кажи кој е Ш шампион. Овој бере Бушава азбука. А не, таа е друга. А, Б, В, М, Р, О, Д, П, М, Е, С, Д, С, М, Д, С, Л, Д, П, Д, Н, Д, П, Д, Ду и Да, А. Можеш и да напишеш још нешто сега, на пример, у момент. What the fuck, the fucking house too much, no, no. Така е. Да, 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 да. Јоште, јоште, јоште ли го? No more. Ова е група некоја? Што не ме земете у групу, жите? Не. Почист англиски стварно не сам чуел одамна. Да, како да е на друг јазик, едноставно, но Од мене звучи имаш, како рок. значи, да научиш нешто од Тошета, још. Громовина душа. Ај, чекај, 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 добро е. Ај нешто наше народно, ама вака со битбокс, можеш? Македонско девојче, кимка пршаре. Што се прави на Идол кога не се пее? Ча, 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 дамо. Е, ова ти е пиар. Збуни сте ме тотално. Македонско девојче, китка шарена, во градина набрана, дар подарена. Дали има на овој бели свет поубаво девојче од Македонче? Доколку бидам македонски идол, сакам да бидам најмногу со Ламбе, Елена и Ноне. Како мислиш да бидеш? Тие тројца внатре се многу лоши. Мислиш се шегува? Значи многу лоши. Добродошли, другови, на нашу малу маскараду, позивнице имате. Најбоље је то у граду, шампањац отворите. Откачимо се до даске и да се голи скинемо. Остаче нам наше маске. Со ваква песна на Идол е исто ко да си гол. Сара, благодариме што дојде, но и сама знаеш, мислам, реалноста е таа. Јас мислам дека си ја погрешила аудицијата, а? Страшни се. Па ти реков да не влегуваш. Овде пишува дека имаш, да не ти се веруе, положено за Ц. Без дозвола возиш камион. Без дозвола. Добро, ајде да не откривам маршруту по кој што возиш. Овде пишува... Кој ти е херој, ајде, кажи ни. Џон Рамбо, Силвестер Сталоне. Па познава ти се по фризура. Добро, на што се палиш во животот, е, вака? Поезија, дрога, алкохол, жени. Освен тој прво, на други и јас се палу. Ирокези. Чироки. You know, the day destroys the night. Singing. Night divides the day. Try to run, try to hide. Break on through to the other side. Break on through to the other side. Break on through to the other side, yeah. Чироки. Чао. Хаук. Поздрав и до тебе. И да го гледаш Таксист со Роберт Де Ниро. Танури со ова, ја седам сам тако да дојдам на Идол и право едно јако кафе, да се ококорам со. Ајде, молам нешто сега, малку покултурно. Угаси светло да се плескамо у ночи. Е, ова е тој. А кад упали светло, гаќи у руци, бежи кучи. Кажи, брат, ти зошто си дошол овде, што бараш овде? Што се бара овде воопшто, знаеш ли? Па ја мислам дека се тражи талент, а јас сум неоткриен талент. Тебе док си спаја, брат, видиш и ти све. Озбилно, може и малце си настинаја, како што ми изгледа на мене. А српско нешто знаеш онака за душа српско? Срце моје, виолина, што ја дираш кад не знаеш да свираш? Абе, добро што знаеш српски. Ај нешто македонско да чуеме. Е, па и ти претеруваш, Калиопе, па стварно се. Многу кратко беше сето ова. Од градина набрана, дар подарена, дали има на овој бели свет поубаво девојче од Македонче? Толку. Има ли? Не! Нема, нема, не ќе се роди. Не, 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 не. Пееше некаде? Не, не. Никаде. Кој те излажа да дојдеш на Идол? Ово е Балкан, Балкан, Балкан. Ово е Балкан. Брате, опасно. Другар ми еден пут отидемо на тренинг карате и он отиде настинат. И, брат, они нели правев тие. Кад му излетева мрсоњи, брат, на паркет, залепива се деца, не може да ги одлепи од паркет.